Здраво на сите и добре дојдовте во 31-виот дел на зачетувачки факти. Кината ги преценуваат пуканките така што им ја дигаат цената и до 1300% повеќе од тоа колку на вистина вредат. Кога луѓето за прв пат започнале да се занимаваат со земјоделство, плавата боја на очи не постоела. Се што ќе изедете и испиете може да влијае на вашето расположение. Од таму, познато е дека чоколадата, рибата и чајот најмногу го подигаат нивото на расположение и среќа. Александар I, крал на Југославија, одбил да присуствува на јавни настани во вторници откако три членови од неговото семејство починале на тој ден од неделата. И откако конечно бил принуден јавно да се појави во вторник, октомври 1934 година, тој бил убиен. Теофил ван Канел ги измислил вратите кои се вртат во 1881 година. Причината поради која ги измислил била омразата спрема кавалерството, особено идејата на отворање врати пред жените да влезат. Лиам Нисон пред да стане актер бил наставник, но добил отказ кога удрил 15 годишно момче во лице кога ученикот извадил нож на часот. Најбрзото доделување на црвен картон во историјата на фудбалот било после само 3 секунди по почетокот на мечот, кога играчот Ли Тод, кој играл за Чипенхен во Англија, на вулгарен начин се пожалел дека свирката за почетокот на мечот била прегласна. Жирафите спијат само 30 минути во денот, најмалце од сите цицачи. Приближно 1600 луѓе умираат годишно во САД, користејќи скали. Во 2008 година на Apple им била потребна една година да продадат 10 милиони iPhone-и. Во 2015 година, во првата недела од продажбата на новиот iPhone 6, биле продадени 13 милиони iPhone-и. И тоа беше се за 31-виот дел на зачудувачки факти. Доколку сакате уште, лакнете го ова видео и субскрајбнете се на мојот канал. Фала ви многу за поддршката и ние се гледаме во следното видео.